Ако зборуваме за 2020, предпоставувам дека многумина нема да ја паметат по многу добри работи, за жал, со цела ова епидемија што ни се случи. Меѓутоа, за мене беше една пресвртна година, каде открив многу работи кај себе, дефинитивно порасна, што се вика во секој поглед. Издадов книга, ми помогна пријателите од Арт Свамина и Литература МК. Издадов книга која што пројде многу добро. Чест ми е што сум еден од најчитаните автори на Арт Свамина, заедно со мојата книга «Зошто јас». Идејата ми беше да пробам преку листови хартија да дојдам до што повеќе луѓе и конечно да можам да помогнам некому кој што се соочил со анксиозноста, паничните напади и стравовите. Се соочивме со една ситуација многу различна, нешто што не многу сме навикнати. Останавме заробени дома. Многумина за прв пат почувствува што значи анксиозноста, што значат паничните напади. Останаа дома, се соочија со себе и со своите стравови. Многумина за прв пат почаа да се истражуваат. Верувам дека книгата дојде, што си како кесна десетка, во право време излезе. Многумина можеа да ја земат дома, да прочитаат и едноставно да се уверат дека има многумина како нив, дека не се единствени и дека што е најбитно, со таквата состојба апсолутно може да се живее, па дури да се научат многу работи за на крајот да излезете како победник од таа животна борба. Некоја нарекуваат борба, по мене тоа се само лекции кои што и те како е битно човек да ги научи. Ако треба да издвојам делот многуте изданија на Арт Свамина кои што годинава излегоа, ја имав таа чест да истовремено издадеме книги заедно со Цако. Верувам дека многумина и го запознаа со неговото издание. Цако, кој што за мене е еден екстремно голем борец, еден можеби најголем лик во Македонија. Имав таа чест, повторно ќе кажам, заедно да бидеме фотографирани за нашите корици. Присуствував на неговата промоција. Имаше една прекрасна невидена промоција, полна емоции. И можеби како потек, како гест, како нешто што ќе се запамети, би го издвоил тој момент. Тоа беше рано февруари, мислам дека може би март. Така да тоа издание на книгата на Цако ја би го издвоил како нешто што е врв во оваа година од сите изданија на Литература МК. Повторно би ги поврзал со делот за кој што јас пишував. По некоја случајно сега веќе секојдневно сум во контакти со луѓе кои што почувствувале како е да си долу. Така да затоа и на глас зборувам за менталното здравје, менталната хигиена. Ќе посакам на сите, оно што е најважно по мене, да си го пронајдат мирот лабоко во себе. Едноставно сите тие демони со кои што се соочили и се соочуваат да бидат заборавени и да имаат еден куп вредни позитивни моменти кои што ќе бидат вредни за паметење и само ќе се сеќаваат на такви убави работи, ништо повеќе од тоа.